Почитувани, се наоѓаме пред Центарот за полнење на администрацијата за вработување на мајки, синови, ќерки, татковци, стрини, вујни, чичковци, по принципот партизација на администрацијата од хигиеничар до министер. Услов е кандидатот да биде член или да биде поврзан со што повисок функционер во партијата. Костадин Костадинов е поранешен советник, па веде градоначалник на Струмица, сега пратеник и партиски портпарол на СДСМ, кој вели немало непотизам, особено не за вработувањето на мајка си во Централниот регистар во Струмица. Без паника и страв, а во име на транспарентноста и отчетноста и во име на штитењето на јавниот интерес, Костадинов, а и СДСМ, треба да одговорат дали за вработувањето на овој свеж, мотивиран кадар без врски во Струмица, како предност и висококвалификувано искуство е земено туркањето на семејни фирми во стечај. Односно, зошто од регистарот во 2013 година е избришана фирмата Фани Екстра ДОЛ, увоз извоз Струмица, регистрирана за трговија со пијалоци? Зошто е поведена стечајна постапка преку УJП за фирмата Фани Логистик ДОО за трговија со пијалоци на големо, а субјектот е сѐ уште во постапка на бришење? Зошто е поведена стечајна постапка и бришење на Деликатес Фани ДОЛ Струмица, уште една семејна компанија на Костадинови? Зошто е поведена стечајна постапка и е избришена од трговскиот регистар Интерметал Метан ДОЛ Струмица, уште една во низата семејни компании на Костадинови, чиј што сопственик и управител најчесто е Фанија Костадинова, мајка на партискиот портпарол, поранешен веде градоначалник на Струмица, поранешен советник во општината, а сега пратеник во Собранието на Република Македонија и портпарол на СДСМ? Стечајна постапка се поведува како последица за ненамирување на обврските кон добавувачите, значи долгови кои што не можат да се сервисираат. Вакви низа на фирми во стечај и избришани од регистарот во едно потесно семејство отвара сомнежи и остава место за прашања дали имало можност за намерно туркање во стечај и со тоа остварување на лична добивка. Почитување, вработување на млад човек во Струмица со завршено средно образование ќе значи многу повеќе за некое семејство, отколку вработувањето на мајката на пратеник и партиски функционер. Особено ако примениот зад себе има неколку компании во стечај. Веруваме во фер шанса за вработување за секого, но непотизмот во ваква најсурова смисла е врв на лицемерието на оваа власт, која што не само што лажно се колне во европските вредности, туку е и бесрамна во случаи кога е фатена во лага. Ви благодарам.